Добар ден почитувани и добре дојдовте во најновата Телма амбуланта. Многу луѓе имаат проблем со желудникот. Киселини, мачнини, гадење, грчеви, болки. Неретко причината за овие симптоми е чир на желудникот или пак на 12 паличното црево. На каков начин се препознава ова болест и постои ли начин целосно да се излекува? За чирот на желудникот и на 12 паличното црево денеска разговараме со доктор Владимир Абрамовски, гастроентеролог од Универзитетската клиника за гастроентерохепатологија во Скопје. Докторе, добре ни дојдовте во Телма амбуланта. Добро најдов. Ви благодарам на поканата. Се надевам дека во идната минутажа ќе успееме некои одговори да ги дадеме за народот. Бидејќи често луѓето велат имам чир на желудникот, исто така немал број оние што имаат таков проблем со 12 паличното црево, па може ли да ни појасните за каква промена станува збор? Што е тоа точно чир? Па чир, најпросто кажано, представува рана на слузницата на желудникот и на 12 паличното црево, а во основа се работи за нарушен интегритет. И таа рана од лекарски аспект треба да е поголема од 5 мм и треба да го засега еден тенок мускулен слој на самата мукоза, значи на слузницата, Површната слузница внатре. И тоа за нас представува чир или рана, најпросто кажано. Така. Е, сега да проговориме и за причините кои што доведуваат до овие рани на желудникот или пак на 12 паличното црево. Сите сме слушнале за бактеријата Helicobacter pylori, дека таа е одговорна за многу болести. Еве пред се на желудникот, за гастритис, чир, па дури и за карцином. Каква е улогата на оваа бактерија конкретно во развивањето на чир на желудникот? Па, тоа е едниот дел од проблемот. Би сакал да кажам дека здравјето секогаш се нарушува кога ќе се наруши балансот внатре. Така да, некои агресивни фактори и одбранбени фактори од самиот организам, доколку тој баланс се наруши, тогаш можноста да се креира, да настане чир е поголема. Под агресивни фактори подразбираме инфекција со Helicobacter pylori. Тоа е бактерија откриена кон крајот на минатиот век. Се работи за грам-негативна бактерија, која што го инфицира желудникот и која што води кон гастрит и создавање на чиреви, па и до малигна болест, аденокарцином на желудник и дури и лимфом. Но тоа е едниот спектар, едната од причините кои што се агресивни. А втора агресивна причина е се почестата злоупотреба на повисоки дози на лекови од групата на нестероиди, на лекови од групата на ацетилсалицилна киселина, антитромбоцитни лекови и комбинација на сите овие заедно со кортикостероиди и антикоагулантна терапија, кое што може да доведе до уште посериозни компликации. Зошто е битно се тоа да го знаеме? Затоа што употребата на нестероиди од другата страна е се почеста кај возрастната популација. Со други зборови, популација која што е негде од 55-60 години нагоре, кога кај сета таа популација имаме нарушена циркулација, најчесто послаб имунитет. Така, многу хронични болести. Хронични болести од типот на артрити, реална потреба за користење на лекови против болка и се разбере Helicobacter pylori инфекцијата како двата најголеми агресивни фактори. Постојат и други некои генетски предиспозиции, како и еден синдром кој што се вика Золингер-Елисон, кој што всушност се работи за тумор на панкрасот, кој што лачи аутономно, значи под никаква регулација, он самиот уфрла гастрин, на гастринот како хормон, него му е таргет желудникот и се лачи по голема количина на киселина, па дори тоа може да доведе до пептични лезии. Ние во медицина тоа викаме пептична укусна болест. Со други збори, кај што нема киселина, нема ни рана, но не е тоа така, чи мора да има многу кофактори, конкомитантни фактори кои што може да доведат до чир. Во периодов исто така, оние кои што заболеле од ковид пијат големи дози на аспирин. Споменавте дека аспиринот исто така е еден од лековите кои што би можел да доведе до чир. Да. Може ли долго време да се пие?
Да. Колку време не би создал проблем, од што зависи дали кај некој ќе создаде проблем, кај некој нема? Па тоа не се знае. Мислам, аспиринот е, како и нестероидите, токсичен лек за слузницата на желудникот и на 12-палачното црево. И ние секогаш преферираме, особено кога наа популација со повисок ризик, од можност да настане крварање од чир, да задолжително земаат гастропротекција или лек против лачење на киселината. Тоа се неколку групи на лекови. Во последно време најфаворизирана е групата на лекови од типот на блокери на протонска пумпа. Веројатно сте чуле за омепразол, ланзопразол, рабепразол, есомепразол, пантопразол. И за да се заштити тој токсичен ефект на аспиринот или на други лекови, се дава една минимална доза на гастропротекција кај тие кои што имаат повисок ризик, дури и една единична доза, полна доза, да речеме пантопразол 40 мг или омепразол исто така, ланзопразол 30 мг, со цел да се редуцира можноста од компликации на самиот чир. Значи пред да се земе редовната терапија би било убаво да се зема паралелно, да се испие паралелно. Паралелно наутро прво се зема лек против лачење на киселини, а аспиринот може да се продолжи, мислам. И најмалку за 50% го редуцира бројот на компликации од самиот чир. Да проговориме уште малку за бактеријата Helicobacter pylori. Кај колкав број од пациентите кои што развиле чир на желудникот, причината е токму оваа бактерија? Да. Па процентот е висок, да речеме кај чиреви на 12 палачно црево се движи над 90%. Инако ние сме единствена земја во регионот кој што нема испитано стапка или превалеција на Helicobacter pylori инфекција во општата генерална популација на ниво на држава. А ако ги гледаме статистиките од околните балкански земји, вклучувајќи ја и Турција, тој процент и не е така мал. Превалењата таму и во другите балкански земји се движи до 55%. Како се пренесува? Предпоставениот начин е фекално-орален. И се повеќе се сомневат на инфицирање преку вода. Значи, таму кај што имаме лоши социјоекономски услови, кај што немаме добро водоснабдување, се поголема е превалењата со Helicobacter pylori. Ако ги видиме неразвиените со развиените земји, обично прв пат се инфицира дете или човек во некоја западна земја, негде над 15-16 години, додека во оние густо населени со лош социјоекономски статус. Многу порано. Многу порано, уште во рано детство. Може ли да се инфицираме со оваа бактерија и со години да немаме никакви симптоми? Да, можно е, да. И самиот чир не мора да даде симптоми, некогаш дава, некогаш не. Тие тегоби може да бидат како печење, жежење, болка, појава на болка, постпрандиална или контактна болка. И еден од првите симптоми кои што може да се манифестираат на како резултат на чир, тоа е крварење. Доколку се изгуби, да речеме, количина на крв поголема од 100 мл, 120 мл за релативно краток период, и тоа се презентира или како црн испразнок, кој што ние го викаме црна столица, да, кој што ние го викаме мелена, или како повраќање на крв. Тоа повраќање може да биде на свежа крв или пак крв која што наликува како талок од кафе, темно кафено. Зошто има темна боја? Еве да речеме зошто столицата е црна, а не е црвена? Затоа што крвта, за да стаса до излезиштето до аналниот отвор, од горните партии на системот за варење, потребно време од прилика 6 до 10 часа. За тоа време самата бактериска флора во цревата и овој необходен период ја разградува хемоглобинската молекула, а таа е носител на црвената боја на крвта. Доколку сето ова не е присутно, доколку транзитот, да речеме, е многу пократок од 6 до 10 часа, тогаш од црна веќе се менуваат нијансите на крвта, до темна вишња, па светло-црвена, доколку крварањето е многу поинтензивно, или пак е од долни партии на системот за варење, дебело црево и така натаму. Значи, тоа е основното нешто кое што треба ние да го знаеме.
дека црна столица всушност е знак за крварање од горните партии на системот за варење. Тоа се желудник и 12 палачно црево и во ретки околности храновите. Споменавте дека причината за појава на чир на желудникот или на 12 паличното црево може да биде генетска, односно наследна. Тоа значи ако некој во семејството, некој од родителите има ваков проблем, можни дизата редко, во имена да имат. Много редко, да, присутно е. А нулта крвна група? Причина? Па, контрадикторни се неколку, мислам, неколку студии со системот ЦОБЕО, системот на крвна група и, да речем, и или употребата на тутун, пушење или конзумација на алкохол. Виделе дека пофреквентна е хеликобактер пилори инфекција, така некој што конзумираат алкохол, па не може да се земе персе само по себе дека алкохолот е директен и единствен причинител за создавање на чир. Рековме дека најбитни фактори за создавање на чир, најобвинети се хеликобактер пилори инфекцијата и злоупотребата на лекови од групата на аспирин, амдол, кетонал, наклофен, нестероиди. Така. И други. Но доколку е присутен, да речеме, чир на 12 паличното црево, може ли тоа да биде причина за нагло размножување на хеликобактер пилори? Па таа инфекција, тоа инфицирање, значи, на желудечно, во желудникот, не се случило веднаш пред создавањето. Таа е присутна со години. И може само да влијат некои стресогени фактори дополнително или комбинација на други агресивни фактори, земање на аспирин, клопидогрел против против создавање на тромби, да во еден момент пациентот прокрвари. Значи самиот чир не се создава веднаш после инфицирање на хеликобактер. Тоа е поминување из неколку фази. И има и неколку типови на хеликобактер пилори инфекција. Рековме дека може да доведе до карцином. Во последно време излезе скоро една научна објава, пред неколку години, се објави во научното списание DSL, каде што точно е објаснет механизмот како хеликобактер прогредира од воспаление, како таа успева да вира и како директно го ја оштетува слоницата и на кој начин. Еден уникатен начин кој што верувам дека на нашата публика од научен аспект не е доволно е да знаеме дека навлегува преку слузницата и дека прави сериозни проблеми. Да, тоа е една од ретките бактерии кои што живеат во кисела средина. Да, за малку е чудно, бидејќи нели има хлороводородна киселина, желудочна киселина, која што многу јака. Па затоа и касно се открива оваа бактерија, ако се години ништа наназад постоеше некое сомнение дека нешто го причинува. И од појајќи од таа причина дека лекарите порано мислеле дека не е можно да вире бактерија во толку кисела средина. Дека киселината ги уништува во принцип сите бактерии. Има уникатен механизам каде што околу бактеријата се создава слој на со кој што ја го неутрализира ефектот на на самата киселина, како што и одбранбените механизми на епителот, на клетките, на слузницата, исто така со своите одбранбени механизми се штитат со еден мукус или кослус, кој во состојба на гел, кој што оневозможува директен контакт на киселината која што излачила и самата клетка да самата киселина ја оштети клетката. Така, значи нашла оваа бактерија една одлична адаптација за да може да човекот да биде всушност нејзин резервоар, ако не се лажам. Живе ли таа во други животни или само кај човекот? Да, не, ја има. Не живее во кај цицачите, мислам опишано и така и на некои анимални модели се и се докажа и механизмот како таа прво навлегува, како каде прво колонизира во желудникот и како понатаму перзистира. Да ги споменеме уште малку причините кои што доведуваат до оваа болест, ги кажавте главните, но некои велат добив чир на нервна база, имав страшно стресен период и потоа ми се јавија проблеми со желудникот и еве ми диагностицира чир. Може ли преку ноќ поради стрес да добиеме чир? Да, може. Самиот стрес е фактор кој што доведува до зголемено лачење на киселина. И во медицината постојат состојби каде што покрај хеликобактер пилори и нестероидите, состојби, да речеме, на операција на мозок, травми на мозок доведува до еден
типичен хиперсекреторен или од зголемено намачење на киселина се вика Кушингов улкус или чир Кушингов, или пак крај кога имаме сериозна состојба на сепса, септичен шок, изгореници, може да доведи до така наречен крлинг, крлингов чир. Опишани по авторите кои што прв пат тоа го откриле, и го поврзале како причина. Инако, многу е битна микроциркулацијата. А без добра подкрепа, без добра микроциркулација, немате здрав епител. Покрај се тоа што го наведовме, тоа е најбитниот елемент. И одредени простагландини кои што се создаваат во самата, играат протективна улога. И лачење на бикарбонати се разбира. Можеме да прочитаме дека оние кои што пушат, поради никотинот, имаат забрзано празнење на желудникот и дека тоа е всушност проблем кој што можел да доведе до чир на 12 палечото црево. Зошто е проблем, докторе, брзото празнење на желудникот? Па не сум јас толку убеден во, тој правец. Иако самиот тутун и пушењето цигари доведува до, инхибиција или до потискање на лачење на бикарбонати, како и на бикарбонати во плунка, така се случува и во долните, подолните партии, но некој е директна, врска, директен лик докажано, се уште мислам се поделени мислењата. Тоа е од една страна, од друга страна, пак повторно приметиле дека луѓе што пушат имаат поголема превалентца со хеликобактер пилори, инфекција. Значи, пак, веројатно, би било поврзано тоа со хеликобактер. Трансмисија, да, со поголема застапеност на, веројатно, присутни повеќе на број агресивни фактори. Така. Ајде сега да проговориме, ги опишавте симптомите. Споминавте дека може да биде тоа болка, жарење. Кога се работи за болка во, од чир во желудникот, каде се чувствува над папок, на лева страна, десна страна? Так. Од стомакот, каде ја чувствуваме? Дали е остра тапа? Так. А болката се локализира во лежичката на стомакот, е најгорниот дел, помеѓу двата ребрени лаци. Значи тука да, некаде? Да, тука. Прилично знае да биде контактна после земање на оброк. Да речеме кај желудник, може и да не е присутна, рековме, нели? Така. Исто кај не е така мал дел. Или пак, доколку е 12 палачното црево, након 2 часа од земањето на оброк да предизвика тегоби. Таа болка е тиштечка, претежна. Доколку се појави силна остра болка, тога се работи за комплицирана окусна болест или посериозна компликација од типот на, можно е да самиот чир прснал во слободната стомачна празнина или пак со самата рана, самата рана зафаќа и други соседни органи околу желудникот или 12-палачното црево. Да, тоа се вика процес на пенетрација. А каде боли 12, чиро 12-палечно црево? Во истиот регион? А каде боли? Да. Да, тоа е горниот спрат на стомакот. Повторно исто. Да, горниот спрат со тоа што средниот дел од горниот спрат, најчесто тука се локализира таа болка. Но, пак ќе речам, не мора да се присутни. Така, кај голем дел нема, голем дел од туѓето со чир нема. И прва манифестација е видливо крварање, како што рековме, црна столица или пак повраќање на. Значи може и чиро да крвари и при тоа да нема болки? Да. Да биде минимално крварењето или дури може да биде и обилно? Може да биде и обилно, мислам, обично и не боли тогаш. Тогаш не боли, значи. Да. Најчесто и не боли. Прва манифестација е крварање, видливо за голо око, кажавме како, но има и така наречени хронични чиреви, кои што водат се на минимална крвозагуба и прва манифестација е железодефицитна анемија. Анемија, да. А доколку се јават тегоби во смисол на изгубен апетит, и тоа прогредиентно трае, изгубен апетит или пак губење на телесна тежина, тогаш отвореното спаѓа под групата на алармантни симптоми, за кои или пак отежнато голтање, или пак болно голтање, тогаш тоа ние ги викаме алармантни симптоми, кои што неминовно нас ни дава за право отворено да се посомневаме дека можна е да се работи за малигна алтерација или малигна болест на
возило некој малегни чир или други промени. На која возраст обично се јавуваат чиривите на желудникот и 12 палечното црево? Може ли кај млади лица да се јават или доколку се инфицирале со хеликобактер пилори уште во детството? Да, пофреквентно е кај повозрастните групи, но може и кај многу млади. Ние на клиника сме имале и во некои околности сме имале и млада популација со крварење од чир. Да. Како се диагностицира докторе чирот? Дали е доволно да се испие, да речеме, бариумова каша, да се направи рентгенска снимка и да се утврди за каков проблем се работи? Тоа е една од методите. Инаку, златен стандард во диагностиката на чирот е ендоскопијата или гастроскопијата, со кој што ние директно ја визуализираме слузницата. Значи гастроскопија на кога велат луѓето голтнавме црево. Црево, значи да, снимање со црево преку уста. Така, се работи за флексибилен апарат, флексибилно црево кое што има видеооптика и ние визуелно ја прегледуваме целата слузница за да видиме каде е проблемот. Понекогаш земаме и биопси доколку се сомневаме на морфолошки дека чирот не ни личи баш на бенигна форма, дека можна да се работи и за чир од малегни процес. Самата гастроскопија не е болна. Но е многу непријатна. Но е многу непријатна, да. Буди исклучително гадење. Непријатна, да, така? Така. Така, но, но е најдобра метода. Инаку во светот прават редовни скрининг програми за рано откривање на гастрични карциноми. Најдобри во тој правец во светот се земјите од далекиот исток, далечниот исток, Кореја, Јапан, каде што и процентот на гастрични карциноми асоцирани со хеликобактер пилори во минатото бил поголем и самите земји, нивните здравствени системи проблемот го имаат лоцирано и ја подвргнуваат популацијата неколку децени наназад поагресивно на скрининг програми. Скрининг програми, што значи да во одредена возраст да, може секој, да се направи гастроскопија. Да направи, да, скрининг гастроскопија. Вие кому препорачувате да направи гастроскопија? Кај на соглед на тоа дека скрининг програми немаме? Не, ние имаме. Рутински? Рутински се прават и кај нас? Да, ние на клиника правиме и скрининг програми. Скринингот подразбира одредена популација со одредена возраст. 50, над 50 години. Особено оние кои што во податоците кои што не ги изнесуваат како фамилиарна анамнеза, посочат дека имале свој близок роднина кој што заболел од малигна болест или од болест на чир. Така. Или. Ворит, тука ќе пуштим еден блок реклами, а веднаш потоа ќе продолжиме со денешниот разговор. Почитувани, останете на Телма. Во вториот дел од емисијата ќе имате можности да се вклучите во програма со ваши прашања. Продолжува денешната Телма амбуланта, зборуваме за еден чест проблем, чир на желудникот и 12 палечното црево со доктор Владимир Аврамовски, гастроентеролог од Универзитетската клиника за гастроентерохепатологија. Во Скопје, почитувани од овој момент, ке ги отвориме телефонските линии. 3076-677 е бројот на кој што можете да се јавите и да се вклучите во програма и на таков начин заедно да го искреираме концептот на денешната емисија. Докторе, пред малку зборувавме за гастроскопијата како златен стандард за диагностицирање на оваа болест. Но што доколку чирот почне да крвари? Дали со помош на гастроскопија крварењето може да се запре? Најчесто ние со помош на гастроскопијата имаме аксесориуми со кои што може да го сопреме крварењето, инаку се зависи од големината на чирот, дали самиот чир, самата рана еродирала некој поголем крвен сад, кој што може да го визуализираме. Може да делуваме со некои ендоскопски третмани во смисол постигнување на ефективна хемостаза или сопирање на крварење од чирот. А доколку се работи за некои гигантски чиреви, кои што ние реално преку ендоскопијата не можеме да ги контролираме, тогаш
бараме помош од колегите дигестивни хирурзи, да, после такво едно манифестно подсежно крварење, да они ускокнат на помош во некои први 12 часа од такво крварење за оперативен третман. Таквите чреви кои што ние не можеме да ги менаџираме со ендоскопија, најчесто се предмет на хирургија. Така е сега и кај нас, така е и во светот и понатаму. А дали е потребна хоспитализација доколку проблемот можете да го решите вие гастроскопски, амбулански? Так. Најчесто најголемиот број ги хоспитализираме, но ние имаме одредени скоринг системи на работа според кои после визуелизација на чирот го пресметуваме ризикот од можно идно рекрвавење, повторување. Така и се користиме со една класификација која што е позната како Forest, класификација по Forest, по авторот кој што ја опишал. И така менаџираме пациентите кои што имале укусно крварење. Тие кои што имаат знаци за скорешно крвавење и кои што представуваат одреден ризик дека може повторно да се јави, така? Ние тие ги хоспитализираме. Значи, најголемиот број, огромен број од нив, ги хоспитализираме задолжително. Имаме Ретко се случува да ги доколку, да ги пуштите да веднаш ги пуштиме, да. Во дома. Имаме гледачна линија. Да го слушнеме прашањето. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до гостинот. Благодарам. Имате секогаш добри теми за разговор. Благодарам. Да, па јас денес се пронаоѓам во вашата тема. Еве една година веќе имам проблеми со желудникот и одам на колку што можам редовно на контроли. Во почетокот пиев нол паза пиев еден период, меѓутоа состојбата како не ми се подобруваше, па се обратив кај специјалист и откако ме прегледа, ми направи ехо на абдомен и ми препорача да пијам еманера. Добро. Еманерата ја земав еден месец во континуитет, а сега ми предложи да земам по потреба. Сега состојбата малку ми е како подобрена, за разлика од претходно кога чувствував некоја тежина под реброто, како некој балон да ми се дува, некоја тапа болка, сега ми е малку подобро, меѓутоа пак повремено ми се јавуваат такви нелагодности. Така. Па би ве молела ако може докторот да ми препорача нешто. Само на која возраст сте? 67 години. Дали имате, се извинувам да ве прашам, дали имате правено досега гастроскопски преглед? Гастроскопски не, само ехо. Да. Добро. Ви благодарам за вклучувањето во Телма амбуланта. Повелете, докторе. Во ситуацијава, реално постои потреба за гастроскопија, едно и ради возраст и присутните тегоби, со цел да се визуализира убаво и да се даде уште по-адекватен совет и третман на пациентот, со оглед дека е 65 годишна пациентка. Не разбрав само дали лековите кои што ги имаат препишано, дали со тие лекови успеала пациентката да ги менаджира симптомите. Да речеме, доколку се работи за болест на чир, со препишувањето на овој тип на лекови, тие тегоби стивнуваат за 72 часа од почетокот на конзумација. Релативно брзо. Релативно брзо, да. И таа група на лекови се разликуваат само во брзина на нивната перформанса. Значи. Така. Инаку, задолжително би препорачал да направи госпоѓата гастроскопија и да се види, да се согледа севкупно незината состојба и да се одлучи што понатамо. Не знаеме дали некогаш лекувала хеликобактер, дали била испитана, дали на ултразвучниот преглед кој што го бавиле постои некој друг проблем или пак се работи за нешто сосем трето. Така, многу од нас кои што имаме проблем со желудникот, веднаш посегаме по апчиња за намалување на излучување на киселините. Дали превентивното земање на овие средства може да спречи појава на чир? Да. Апсолутно. Поготово се разбира, поготово кај оние кои што од икс причини земаат аспирин.
Така. Рековме дека за најмалку 50% самата терапија со од оваа група на лекови, најмалку 50% спречува манифестација или појава на ЧИР, или пак менаджира како долготрајна терапија доколку пациентот зема долго време аспирин. Така. Од друга страна, треба да напоменеме дека доколку ваквиот пациент е хеликобактер пилори позитивен и веќе имал еднаш качирна 12 палачна црева, со ерадикација, со третман против хеликобактер пилори... Со антибиотици? Да, со антибиотици. За најмалку 90% се намалува ризикот од создавање на повторно на ЧИР. Може ли хеликобактерот со антибиотска терапија комплетно да се елиминира од дигестивниот тракт? Да, се зависи на територијата во која што живееме, и државата во која што живееме, колкава е застапеноста на резистентност на кон одредени антибиотици од самата хеликобактер пилори, од самата бактерија. Да, тоа е голем проблем, така. Да, ние, јас напоменав дека превалентцата во околните земји е негде 55%, што е доста висока, но ние од друга страна и немаме некој релевантен податок за присуството на резистентност кон антибиотици од самата бактерија. Во последно време знаеме дека антибиотиците се, поготово со пандемијата, што не критички, што критично земање, сигурно ќе доведат до резистентност. Така. Ние и сега гледаме одредена мал број на пациенти кои што со одреден употреба на одреден режим тип на антибиотици не сме успеале со прва комбинација да ја излечиме бактеријата. Чи се зависи дали бактеријата е резистентна кон одреден тип. Во светот се обновуваат тие водечи или гайдлайнси за третман на хеликобактер пилори, но пред се тие водечи ги прават одредени национални издруженија врз основа на податоци за стапката, присуството на резистентност на бактеријата кон одреден тип на антибиотици. Ние такво нешто таков немаме. Таков податок немаме. Немаме, да. И обично прва линија која што ја даваме најчесто, најфреквентно за третман против оваа бактерија, тоа е двојна доза на лек против киселини, два антибиотика, едниот е амоксицилин и вториот е кларитромицин, и во комбинација со бизмут. Тоа е трипла терапија плюс бизмут. Бизмутот, тоа беше она како црна обвивка што прави на желудникот. Бизмутот има неколку ефекти врз против самата бактерија. Се зема во последно време го има на нашиот пазар, порано го немавме. И го даваме како додаток на триплата терапија. Или се дава кватерна терапија, каде што се даваат три антибиотици во комбинација плюс блокер на протонска помпа, лек, како што спомнавме, како што е ланзопразолот, пантопразолот. Господјата спомна еманера, тоа е есомепразол, генеричкото име. И тоа би било во кратки црти за третман. Така, имаме гледачна линија, да му дадеме можно да се вклучи во Телма амбуланта. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Добар ден, љубав ден, поздрав до докторот и до водителката. Прашањето ми е, сакам да го прашам докторот, може би не е во негова област, меѓутоа сепак се работи за желудникот. Ги направив сите испитувања и компјутерска томографија ми најдоа на желудникот некоја хернија. И ми препорачава од гастро да помалку храна да внесувам, тоа го практикувам и пијам нолпаза. Меѓутоа, има нешто и поврзано со панкреасот, некоја номилаза, која што при првиот преглед на компјутерот беше 166 кај мене, а нормалата е 110, граница највисока. Втората контрола на крвната слика кога ја направив, таа амилаза се спушти на 128. При третата крвна слика сега е 176. Во врска со таа амилаза и панкреас, може ли докторот да ми даде нешто одговор? Осетјам дување на стомакот после храна и болки. Практикувам малку храна да внесувам. Внимавам на тоа, меѓутоа,
И понатаму имате проблем. Болките ги имам, така. Да, и понатаму. Е, сега, што, може така, што... Никаква да консултација нешто? Барате со докторот. Ви благодарам за вклучувањето во Тилма Амбуланта. Докторе, врз основа на ова, би можеле ли некои насоки да дадете? Да. Па јас не би го поврзал. Не би ги поврзал лесно покачаните вредности на амилаза со, со самата хиатална хернија или кила на желудникот. Таа амилаза ги има во две фракции. Амилаза која што директно потекнува од панкреасот, а може да потекнува и од плунковните жлези. И во одредени цревни заболувања може да е лесно покачена. Доколку ние сме сигурни дека врз основа на компјутерскиот наод, врз клиничкиот преглед, дека мала е веројатноста да амилазата потекнува од панкреасот, тогаш барам и други причини. Инаку, ваков тип на лесно покачени вредности на амилаза среќаваме кај пациенти кои што имаат хронична бубрежна болест. Зошто е тоа така? Затоа што е намален клиренсот од самите бубрези на самата амилаза. Така. Тие амилазата знае да се елиминира и не знае него се елиминира и преку бубрези. Да. Доколку функцијата е намалена на бубрезите, тогаш и нивоата на амилаза се секогаш нешто наднормално. За посериозно панкреатично заболување говориме доколку самата амилаза е покачена најмалку три пати над нормала или доколку со компјутерска томографија сме исклучиле панкреатична болест. Така. Тоа би бил мојот одговор. Би било добро да господјата се обрати кај нас во амбуланта, да евентуално ја доиспитаме во поглед и на овие. И се среќава исто така кај пациенти кои што имаат нарушен цревен пермеабилитет. Значи, пропустливост на цревата. Пропустливост, така. Значи, повеќе причини и потребно е убава да се направи една анализа за што точно станува збор. А кога зборуваме за чирот на желудник 12 павлечно црево, треба ли докторе да се применува некаква посебна диета, некаков режим на исхрана, например? Треба ли да се исфрли црвеното месо? Може ли тоа да направи проблем? Што е со свежот овош и зеленчук? Се препорачуваат ли да се вклучат во исхраната? Јас сум поборник, иако некогаш и ние самите не успеваме, но кога даваме препорака, главната препорака е да се конзумира здрава исхрана. Исхрана богата со антиоксиданси, зелена храна, помалку месо и помалку димени, чадени месни производи. Оти во самото нивно конзервирање се потребуваат и нитратни соединенија, кои што се многу токсични за самиот желудник. И затоа, од тој аспект, јас не им препорачувам да земат овој тип на исхрана, значи, току значи, се да биде свежа или пак варена храна, подготвена со вода. Докторе, таа храна што содржи целулоза, грав, грашок, леќија, боранија... Таа бабри може да даде подуеност. Да, бидејќи дава подуеност. Да, дава подуеност, но таа не е нездрава исхрана. Генерално, со терапија, симптомите на чир или третманот се менаджираат успешно. Кај оние кои што имаат, например, како компликација стеснување на излезиштето на желудникот, тогаш препорачуваме по-кашеста, по-течна храна, так, се до дефинитивен третман. А таа компликација се должи на долготрајна болест на чир, препорачуваме покашеста, почести, помали порции земање на храна, затоа што физички е невозможно да го оптеретите желудникот со поголема количина на солидна храна. А третманот кај ниф е хирушки, дефинитивно. И оној момент кога тоа хирушки ќе се среди, пак се враќаат на некоја по-нормална исхрана. Може ли да испијат нормално кафе, шолја кафе поради кофеинот? Може ли да имаат проблем? Еве, некој утрото го почнуваат на гладно со кафе. Оние што имаат чир. Да. Избегнуваат вакво нешто или немаат проблем? Па, ако немаат булки? Кафето, да. Кафето генерално прави повеќе проблем кај оние кои што имаат рефлуксна болест на храноводот. Каде што се враќа содржината? Каде што се враќа, да. Оти самото кафе и субстанциите слични на кафето го релаксираат мускулодолниот дел од храноводот, оти тамо е мускул, и овозможува рефлукс на киселини и се
предпоставува дека води кон извесен степен на хиперсекреција на киселина, но генерално, доколку тие пациенти се менеджираат и може да пијат кафе, не гледам причина зашто не би пиеле, доколку би се откажале, доколку немаат мисля проблем. Да, и знаеме дека кај обезните луѓе дека помалку се застапени тие одбранбени механизми против создавање на чир и самата обезност може да доведе кон повеќе до рефлукс на киселина. Имам уште многу малку време, но добив знак дека гледачот чека на линија. Јас ќе го замолам да биде концизен со прашањето во интерес на времето. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Знаете, ние го немаме многу време, ама кратко. Значи, проблеми со желудникот, сијатус, хернија и езофагит, како се вика рефлукс, имам уште пред 20 години и повеќе. Така. Сега сум на 45 години, што значи од... Али тогаш ми направија за бактерија, но немаше после тоа реагенција за да видат дали е излечена, значи сум имал таква терапија. Вот те 20 години цело време имав проблеми со желудникот, се додека не излезе нолпазата. И со нолпазата 20 милиграми еднаш на ден, 2 години ја пиев и мислам дека ми се среди се. Но имам сега, да не одиме на друго место, шо и како е, дали со нолпазата, толку време што сум ја пиел, имам проблеми со цревната флора, затоа што јас се уште имам надуеност на стомак, може би киселините ги намалив, така, затоа што јас имав киселини повише во, во устата. Но сега имате проблем со цревната флора, имате стомачни проблеми, предпоставувам. Чисто само да прашам, затоа што е докторот стручен за таа работа. Така, дали би може да е поврзан лекот со... Долготрајната примена на тие лекарства, дали може да доведат до едноставно недоволно сварување на храната, нели таа треба да премине преку 12 полошна па наболе? Така, добро. Ви благодарам за прашањето. Повелете, докторе. Доколку пациентот има гастроезофагална рефлуксна болест и како што сами слушнавме, дека успешно се менаджира со одредена доза на одржување. Не гледам причина зашто, доколку тоа него го одржава, на една функционална, состојба да терапијата се прекине, доколку таа болест е верифицирана од наша страна со гастроскопија и клинички неколку последователни прегледи. Инаку, порано се мислеше дека користењето на нова група на лекови може да ја наруши цревната флора, па дури и да поттикне развој на одредена инфекција од одреден тип на бактерија. Сето тоа, по новите студии, не го потврдија, но подуеноста може да се должи на други болести на цревото, па дури и на функционално, најчесто, функционално нарушување и мотилитетот на цревото, или пак така наречен синдром на бактериски надраст. Или кратенка на англиски, се вика SIBO, потекнува така? Small Intestinal Bacterial Overgrowth Syndrome. Значи, преголема количина. Да, преголема концентрација на бактерија. Концентрација и доколку пациентот е обезен, одредени типови на бактерии кои што кај здрави лица, кои што немаат SIBO, значи така, синдром на бактериски надраст, водат кон зголемена продукција на газ или метан газ, и тоа води кон подуеност и враќање, регургитација на тие гасови. Да. И овозможување да го фаворизира дори гастроезофагелната рефлуксна болест. Ние така често ги гледаме овој тип на пациенти. SIBO инаку е доста застапено во самата етиологија на нервозни црева, но ние мора да го докажеме ова прво, па да делуваме со адекватен третман. Како се докажува на кратко? Па има неинвазивни тестови, ние во Македонија се уште ги немаме добиено. Доколку ги добиеме, веднаш би пристапиле, оти ние, нашиот кадар е обучен за тоа. И лесно би можеле таа субпопулација... Да се стави под контрол, може? Да, субпопулација со синдром на бактериски надраст, во она генерална популација на пациенти кои што имаат иритабилни или нервозни црева и подуеност, да ја лоцираме и да се одветно ја третираме. Тоа се третира со понова генерација на антибиотици, интралуминални антибиотици, кои што делуваат исклучиво во луменот на цревата или пак со сменување на режим на живот и исхрана. Па и со во поново време и примена на фекална трансплантација. Тоа е едниот
проблем. Другиот проблем, да навистина може би покрај тој проблем за кој што зборува господинот, да постои некој реален, реална основа за некоја друга органска болест на цревата. Така. Значи, дополнителни испитувања да се направат за да се утврди за што се работи. Докторе, јас ви благодарам за вашето денешно гостување во Телма Амбуланта. Навистина, многу јасни и конкретни појаснувања, кои што не се од корист на сите нас при проблемите со желудникот, кои што не се така ретки. Јас сум прв пат гостин во вашата емисија. Ми беше чест и задоволство да гостувам кај вас. И се надевам дека успеавме во овие минути да одговориме на онај проблем. И повторно ќе напоменеме дека во последно време, иако е зголемена потрошувачката на аспирин, да им стане јасно на генералната популација дека сите оние што земаат аспирин треба да земаат одредена доза на лек против лачење на киселини со цел да го заштитат желудникот од несакваните ефекти на аспиринот. Пред да го испијат аспиринот, да земаат... Прво наутро го земаат лекот против лачење на киселина, а аспиринот после ручек. Ви благодарам уште на загостувањето, се надевам дека ќе се видиме повторно. Почитувани, ова беше се во денешната Телма Амбуланта. До гледање.